Негативен природен прираст во сите општини од истокот. Бројот на новородени деца од година во година се намалува. Според последниот извештај на Заводот за статистика, најмало учество во однос на вкупниот број раѓања во државата има во источниот регион од само 5,8%. Во минатата 2024 година на акушерското одделение при Штипска клиничка се родени 418 бебиња. Намален е тој број, како и во сите други родилишта, така и кај нас, меѓутоа малку, со околу 10% за разлика од минатата година. До пред само една деценија на ова одделение се раѓаа над 1000 бебиња годишно. Слична е состојбата и во Кочанската болница, каде во 2023 имало 35 породувања, а лани скоро за 40% помалку. Имаме 22 породување, некаде околу 1500 прегледи, имаме некаде околу 225 хоспитализации. Од тие се заканувачки абортуси и породилни интервенции, оперативни од типот на керетажи, од типот на кажи го полипектомии, биопсии. Бројот на новородени се намалува и од причина што породувањата се вршат и во приватните болници. Поради тоа, на Штипско акушерско се подобруваат условите за престој на идните мајки и бебиња. Веќе сме модернизирани, подобрени ни се условите, има направено нови 2 апартмани и уште 2 соби, кои што се со многу подобрени услови. Во план сме за реновирање на WC-то, кој што ќе се случи веднаш после Божик, така да има многу подобри услови за родилките, за идните мајки. Главна причина за намалениот наталитет и понатаму е масовниот брани селувања пред се на младите луѓе од источниот дел на државата. За Сител, Трајан Ристовски.